Кулата од карти на Артан Груби почна да се руши, зошто првиот вице-премиер од собственик на речиси десетина возила сега тврди дека останал без свој автомобил. Кој е фамозниот комшија, 35-годишниот Бла, кој е толку добродушен, што му давал на Груби да го вози возилото вредно околу 70.000 евра. Како истиот Бла станал успешен бизнесмен уште од 5-годишна возраст. За одговор на овие прашања, екипата на Алфа Телевизија отида на адресата каде живее Груби и неговиот сосед Бла, но веројатно кога ја забележа камерата на Алфа, на наше изненадување, таму набрзо се појави Груби, се обиде да објасни нелогичноста на своето вчерашно скандалозно интервју. Не бил комшијата бизнесмен 30 години, туку неговото семејство имало бизнес меѓу 20 и 30 години. Се правда дека се возил со аудито на својот сосед и пријател, бидејќи не му се исплатило да има свој автомобил, кога цело време го имал службениот. Нема логика за политичар, министер, кој што се служи со службено возило, нели, да инвестира во приватно возило во 4 години. Губи во вредност. Ја си купите возило 10.000 евра, да речеме, и после 4 години тоа кошта 3.000 евра. Која е логиката, економската логика? Затоа што всушност ви имате службено возило кое што го користите малтене 24 часа. Во обид да го релативизира целиот случај, разговорот со Груби се претвори во муабет за автомобили. Вели аудито на комшијата не единственото кое го имал, се пофали дека возил уште 4 автомобили од марката Audi, има и Citroen, а имал и Golf 3 и Suzuki Maruti, а автомобилот што го позајмувал од комшијата не бил толку скап како што пишувале медиумите. Прво, лага е дека е 100.000 евра, лага е дека е 70.000 евра, така, упола на таа цена. Како што кажа вчера на интервјуто, јас возам Ауди од 2008 година, 5 од тогаш сум ги сменил, не сум бил ниту во политиката, така, јавноста знае дека сум работа за меѓународна заедница за многу големи плати, долги 13 години. Сакајќи да се представи како скромен политичар, човекот кој сменил речиси десетина автомобили на свое име сега имал само ксарата, стара 22 години, но и таа не ја возал тој, туку неговиот татко. Инаку тука живеам јас, да, а тука живее татко ми, кој што во моментов го користи Цитроенот, сушност е на мој име, но татко ми ја вози за негови потреби. Значи, ова е единственото возило кое што првиот вице-премиер Артан Груби го има пријавено во својот анкетен лист, Citroen Xara, која што е вредна според она која што го пише во анкетниот лист, 1000 евра. Па претпоставам, не знам повеќе, не знам колку би може да кошта. Се обидовме да ги запрашаме соседите дали го познаваат 35-годишниот Бл, односно Бекир Лимани, газда на фирмата Eurocom Lighting, за кој Груби кажа дека бил бизнесмен 30 години, што би значило дека се разбирал од бизнес уште од свои 5 години. Најголемиот број од луѓето кога го слушна името на Груби, неговиот пријател не сакаа да говорат пред камера. За веселата математика со годините на Лимани, пак Груби тврди дека не мислел на возраста, туку на семејната традиција. Не реков дека човекот, туку компанијата. Значи, ви ја разбирам иронијата, ви го разбирам и хуморот, нели? Но е успешна компанија која што функционира се, не знам дали 30, дали 25, но долго време, предпоставувам. Инаку опозицијата објави дека луксузното пожарено возило со кое се поврзува Груби е купено од градежната фирма Eurocom Lighting, која по цена на гарсонера купила хотел на Попова Шапка.